И тој повторно почна да поучува покрај морето и се собра околу него многу народ, па тој влезе во коработ и седеше во морето, а сиот народ стоеше на брегот, покрај морето. И ги поучуваше многу со параболи и во своите поуки им велеше. Слушајте, ете, излезе еден сејач да сее. И додека сееше, едни зрна паднаа покрај патот, па долетаа птиците и ги исколова. Други пак паднаа на каменито место, каде што немаше многу земја, и набргу никнаа, зашто земјата не беше длабока. Но штом изгреа сонцето тие свенаа, па бидејќи немаа корен, се исушија. Некои паднаа во трње, и израснаа трњата и ги задушија, и тие не дадоа плод. Други паднаа на добра земја, и почнаа да даваат плод, што израсна и узреа, и принесе, некое 30, некое 60, некое 100. И им рече, кој има уши да слуша, нека чуе. Ако га остана сам, оние што беа околу него заедно со 12-тимина, го прашаа за параболите, и тој им кажа, вам ви е дадено да ја знаете тајната на Царството Божјо, а на оние, на дворешните, се им се говори во параболи, за да гледаат со очи и да не видат, да слушаат со уши и да не разбираат, за да не би се обратиле некогаш, па да им се простат гревовите. И им рече, зар не ја разбирате оваа парабола? Како тогаш ќе ги разберете сите параболи? Сејачот го сее Словото. Посеаното покрај патот се оние кај кои се сее Словото, но кај кои откако ќе го чујат, веднаш доаѓа Сатаната и им го грабнува Словото, посеано во нивните срца. Исто така и посеаното, на каменито место се оние кои, штом го чујат Словото, веднаш со радост го примаат, но немаат во себе корен и се непостојани. Па кога ќе настане мака или гонење заради Словото, веднаш се соблазнуваат. Посеаното во трње се оние што го слушаат Словото, но грижите за овој век и примамливоста на богатство и други желби влегуваат во нив, го задушуваат Словото и тоа станува бесплодно. А посеаните зрна на добра земја се оние што го слушаат Словото и го примаат и донесуваат плод. Едни 30, други 60, а трети 100.